Штипската клиничка болница лани годината ја започнала со пета годинава со 180.000 евра на буџетската сметка. Во моментов нема неплатена фактура, а вработените редовно ги добиваат надоместоците на плата. Во функција се ставени апарати кои со години стоеле во болничките ходници, а купена и опрема за повеќе одделенија, се пофали денес директорот Ален Георгиев на свечената седница по повод Светскиот ден на здравјето. Набавивме опрема во вредност од 70.000 евра, со која што комплетиравме опрема и инструменти за цели три лапароскопски столба. Да појаснам, тоа се процедури кои што се работат во хирургијата, така наречена минимална инвазивна процедура или лапароскопска хирургија, или народски кажано ласерска хирургија. Тоа до сега се работеше само на одделението за хирургија, а со новата опрема наскоро се надеваме дека ќе почнат овие процедури да се работат и во областа на урологијата и во областа на гинекологијата. Традиционално беше прочитана и пораката од Светската здравствена организација, која годинава е под мотото „Здравје за сите, здравје насекаде“. Светската здравствена организација е заснована на принцип дека сите луѓе треба да бидат способни да го остварат своето право на здравје на највисоко можно ниво. Затоа водечката визија повеќе од седум децении е „Здравје за сите, здравје насекаде“. Тоа е исто така поттик за Светската здравствена организација за поддршка на земјите во придвижување и покриеност на универзална здравствена заштита. Годинава се навршуваат четири децении од отварањето на одделенијата за ортопедија и патологија, како и половина век од отварањето на кожното одделение. 68. година е за прв пат отворено. Тука би сакала да спомнам неговото формирање започнува со доктор Влахчев, можеби за постарите генерации е попознат отколку за младите, он е еден доаен у дерматологијата. Покасно се формира постојано, нели, се развива. Денес работиме три докторки на специјалисти, дерматовенеролози, и една имаме сега на специјализација. Беа доделени и награди за 10, 20, 30 и 40 години работа во клиничката болница, како и подароци за оние за кои работниот век завршил. 42 години работен стаж со големо искуство, задоволна од работата, човек за да достигне еден убав период од животот у работата, треба прво да си ја сака работата, затоа што нашата работа не е производство, ние не произведуваме, ние ја покажуваме нашата хуманост. Исто така, благодарници на денешната свеченост добија и компаниите кои годинава дале посебен придонес во работата на клиничката болница во Штип.